Општина Велес и во 2016 година активно работеше на полето на социјалната заштита. Ова го истакна на денешната пресконференција градоначалникот на Општина Велес Славчо Чедиев. Локалната самоуправа лани позитивно одговорила на барањата за помош на стотина велешани. Значи, една од главните ставки во програмата за работа на Општина Велес е финансиската помош на членовите на социјално загрозените семејства. Во 2016 година позитивно сме одговориле на 96 барања на граѓани на кои им била потребна помош. Помошта се движи помеѓу 3000 и помеѓу 65.000 денари, зависно, нели, од проценката на комисијата. Дополнително, според Чедиев, во текот на новогодишните и божиќните празници, општината донираше и пакети на социјално ранливи семејства. Според податоците, донирани се 40-тина пакети со храна и средства за лична хигиена, но и ваучери со еднократна помош. За подобрување на квалитетот на живот, Општина Велес има донесено исто така локален акционен план на лица со инвалидност, исто така има и локален акционен план за стари лица донесено и пензионери. Оваа година овој документ е ревидиран и исто така има продолжен рок на изведба, тоа е 2020 година. Во текот на 2017 година, според надлежните, ќе продолжи поддршката од страна на општината за сите ранливи категории граѓани на кои ќе им биде неопходна помош.